Поздрав, фамилио, јас сум Никикс, добровте во ново видео. Денеска, луѓе, правиме првото видео што имавме као некои мини квизои на кои што и вие требаше да погаѓате заедно со мене, така да пред да започнеме, поздрав до овие легенди, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег НикиксФем. Најака фамилија во Охрид, а и пошироко, растиме ненормално, значи буквално секој ден се ближиме на 1200 и се појке и појке, буквално нема застанување. Доколку сакате и вие да сте поздравени, само долу коментирај со хештег НикиксФем. Значи, знаете она видео каде што правевме некои квизои во типот на кој е правиот Никикс, што имав направено некој кликбейт. Пак се ова видео ќе биде со кликбейт, кој е правиот GP и само така нека си се редат прегледи. Ајмо, ајмо на други прегледи. Така да, нешто као сајла, нешто сајла. Првава слика, како што гледаме овде, имаме два полицајци и една жена, ајде ќе речем, затоа што да не биде два мами или девојче, како и да викате, да не биде као многу младо. Ајде ќе речем во типот на два полицајци и една жена и овде гледаме дека е женава мртва. Но како таја се самоубила? Полицајциве мислеле дека било самоубиство, дека не било ништо, ништо поврзано со типот на некоја кражба, па ја отепале, што знам јас, 300 глупости, но после долго време ги виделе тие како долу лекоите што се на под креветот. Што мислите вие? Дали се самоубила таја или нешто е наместено тука или нешто си има друго десено, сосем друго? Пишете ми долу во коментар, имате 5 секунди, така да за тоа време лајкнете видео, сабскрајбнете се, станете НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко, брзо растиме до 1200. Наскоро видео со GP. Така да, што мислите? Вака, откако полицајциве нашле апчин едноставно во типот на под кревет, све тоа, знаете како си ошло, затоа што има апчина, но што мислите што се случило? Е па, јас ќе ви кажам, во собава немат никакво едноставно, она да речам, чаша со вода, за да мој да ги испие женава лековите и буквално немат ништо поврзано со тоа. Буквално крадецот сакал да намести, изгледа, каде што едноставно ќе, да речам, на некој начин ќе ги ставите само лекоите и ништо друго не се десило. Што значи дека пак крадецов нешто и направил на женава, така да мистерија решена. Како што гледаме, нова слика се овде за градежнерство, едноставно да речам какви грешки гледате на оваја слика. Е па вака, не знам колку ќе ви се вервит и не знам како ќе ви се вервит, ама и мене некако не ми влегвит во глава. Еве, пак ќе ви дам 5 секунди, а за тоа време лајкнете ово видео, сабскрајбнете се, станете НикиксФем, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. И буквално, после 5 секунди, не ни поминаа 5 секунди, јас толку брзо што зборувам, ма да не е битно. После 5 секунди, едноставно, ова е одесно човеков го гледате дека е со маска за нуркање и што значи што барат за нешто што е поврзано со градење, да речам на некоја зграда, што барат некој со маска за нуркање, пливање, како и да е. Јас никако тоа не можам да си го сватам. Гледаме овде жена и нешто како нејзина соба. Така, нејзина соба. Буквално, еве соба овде, на пример, до мене. Е па вака, што гледате чудно на оваа слика? Имате исто 5 секунди, а за тоа време да не напоменувам пак, знаете што треба да се напишете. Океј, после 5 секунди, буквално, што гледавте чудно вие, напишете долу во коментар доколку сте погодиле за овие сите слики. Гледаме дека оваа ламба што и светит е буквално, да речам, на некој начин со јагода. Е па како мој јагодка или јагода да биде во некоја ламба што треба да светит? Немат никаква логика. И ту не е, да речам, сега ламба како она, мислам, јагода како пластична јагода и во форма да имат на ламбава, туку едноставно јагода, жива јагода, ме сваќате. Друго, што гледате чудно толку? Тука е кај чадорот, гледаме дека има змија, што значи дека нешто можеби се има десено. Тоа било тоа за ово видео. Лајкнете, сабскрајбнете, пишете долу во коментари доколку сакате да сте поздравени. Ги враќам поздравиве активно, не знам, едноставно немав желба нешто да ве поздравувам, реално ак правам муавет. И заборавав нон-стоп, а штом сум заборавал, сигурно било нешто што не сум сакал да го правам. И и тоа што не ќам да го правам, нема да го правам никој пат. Така да, лајкнете, сабскрајбнете, станете Ники Икс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме следното видео. И рапапа, па, и.